Така, ја видовте шпицата, тоа значи дека започнуваме уште едно ново издание на Телма амбуланта. Телма амбуланта секогаш е атрактивна, барем кога станува збор за изборот на наши гости, за изборот на доктори. Во случајов со големо задоволство може да кажем дека можеме го имаме и најдобриот педијатар во Македонија, доктор Марија Христова, која што повторно ќе кажам со големо задоволство ја имам овде во Телма амбуланта. Овој пат ќе зборуваме за респираторните воспаленија, инфекции, болести, така заболувања може да кажеме на горните дишни патишта кај децата. Некако зимното време само по себе ги наложува овие работи да бидат уште позголемени и уште по атрактивни, ама ќе ги ставам во наводници. Зошто, докторке? Прво, фала ти многу за пофалбите што ми ги направи. Таман работа. Значи, респираторните заболувања ние ги делиме на горни дишни патишта и долни дишни патишта. На горните дишни патишта најчесто се акутните воспалителни процеси. Тука причини се забележува дека во последно време поради многу бројни други причини се зголемуваат воспалителните процеси на респираторниот тракт, не само на горните дишни патишта, пошто респираторниот систем тракт е еден отворен висерален орган кој што ја има директен контакт со надворешната средина и директен контакт со сите агресивни фактори што се навоѓаат во воздухот, нали? Так. Најчесто тоа се случува кога во зимните, како што вие кажавте, Елена, во зимните, во студените месеци. Зошто? Затоа што самиот студ има подлога ствара за да се накалеми една инфекција како вирусна бактерија. Најчести причинители, а поготово може да се каже да не се избегне факторот што овие зими имавме аерозагаденост максимална. Апсолутно. Аерозагаденоста е еден од битните фактори за појавување на овие респираторни заболувања и појава на и поготово поволни услови се стварат за вирусите, за алергичните манифестации, аерозагаденоста, частичките пиенен што се наоѓаат во воздухот. Покрупните се задржуваат во горните дишни патишта, одма на носната лигавица. А поситните навлегуваат во долните дишни патишта и тие се причина за понатамошно рецидивирање, повторување на инфектот во долните дишни патишта. Зошто кажувам тоа? Заради тоа што во последно време се забележува порас и на хроницитет на воспалителни процеси на долните дишни патишта. Причините се многу бројните вируси присутни, кои што исто така го оштетуваат, како за аерозагаденоста, и вирусите го оштетуваат респираторниот тракт, го намалуваат имунитетот, цилиарниот имунитет што ние го нарекуваме, и тука веќе е подлога да се развијат и бактериски инфекции. Докторке, кога многу често еве вака и во разговор со млади мајки и така натаму, многу често знаат да го постават прашањето, е добро сега како да направиме разлика помеѓу вирусна инфекција и бактериска инфекција. Наедноставно тоа е. И кој како се третира? Вака, тоа е прво, најчесто околу 90% од инфекциите се вирус. Тоа се знае. Како што реков, поготово во овие периоди кога имаме многу бројни вирози, оштетувањето на лигавицата се накалемува, на таа оштетена лигавица се накалемува бактериска. Каква е разликата меѓу вирусна и бактериска? Прво меѓу обична настинка, што во почетокот се јавува во овие периоди, вирусна и бактериска. Обичната настинка е грлоболи, носе течи, без температура, без ништо. Вирусните инфекции, за разлика од бактериските, им одат со многу висока температура, без некој објективен наод. Може нешто малку црвено грлце, али многу висока температура. Кај големите дечиња и главоболка. После тоа имаме едни вируси кои што се
го напаѓаат гастроинтестиналниот тракт, ентеровирусите што викат. И тие со една типична клиничка слика со многу висока температура и тегоби, повраќање, проливи. А за да разликуваме една бактериска од вирусна, клинички ние ги разликуваме. Бактериската инфекција оди со наслаги на гнои, со долготраен зголемени крајници, црвени, хиперемични, што викаме малинаст јазик, зголемени жлезди и хемопрема крвната слика. Едните одат со ниски леукоцити, другите одат со високи леукоцити и една неутрофилија, што е воспалителни телца во крвта. Битно се разликува многу добро една вирусна од бактериска инфекција. И на крај, испитувањето. Секојаш при бактериската наоѓаме која бактерија е присутна, а вирусните, едино ако направиме пнеумослајд, према пнеумослајдот одредуваме титарот на тие вирозите, кои антителата, кои што се присутни, што ја предизвикува това. На крај тоа го правевме ние во нашите амбуланти и тоа го правиме да ако детето долго време фебрицира, а нема некакви знаци за бактерија, нема ЦРП високо, нема уринарна инфекција, тогаш го земаме тој пнеумослајд на кој се докажуваат сите атипични тоа се атипични бактерии или легионела, коксиела и најчесто ова микоплазмата е присутна во денешно време. Микоплазма меѓу вирус и бактерија, таа вируленција има и тоа е доста тешка, оди со високи температури, долготрајни кашлици. Во тоа е разликата меѓу вирусот и бактерија. 3076-677, само да напоминеме дека е телефонскиот број на кој што да ги повикаме и гледачите, доколку се разбира имаат прашања да постават на оваа тема. Ние продолжуваме понатаму со разговорот. Никако, како докторка да се однесуваме кога ја имаме вирусната, односно кога ја имаме бактериската инфекција или воспаление или заболување и така натаму? Многу често со вирус родителите знаат да дадат антибиотики и слично, што не е потребно. Ја мислам дека сега и родителите се свесни, слушат и они многу, и слушат и од нас, дека при вирусната инфекција не треба да се трча одма на дежурен лекар и да барат сами да им се препише антибиотик. При вирусите не треба антибиотици да се дават, само треба да се дава симптоматска, што ја викаме ние терапија. За температурата, да се намали, ако има болки во грлцето, да му се даде топли чаеви, да лежи дома детето во домашни услови, да не трчат по амбуланти и то накнадно да настинува детето. При вирусните инфекции, при бактериските веќе се знае, тогаш се оди со терапија. Со терапија која што ја одредува лекар. Како велат за вирус, со лек, без лек, една недела. Од прилика така некако. Па е така, ако се комплицира веќе, тогаш се дава и повеќе. Така, верувам дека е така. И сега, кога зборуваме за горните дишни патишта, што докторке опфаќаат тие горни дишни патишта? Најчесто реков, носот е атакиран, нали? Почнуваат, значи акутен ринит, што го викаме ние, тонзилит. Тука при бактериските веќе убаво се знае, почнува носето да му тече на детето, почнува една кашлица, во почетокот е сува надржајна, а после почнува и влажна, пошто носето продуцира секрет, лигавиците, тие воспалени црвени продуцираат секретче кое се слива позади по епифарингсот и тука дечињата почнуваат да кашлат, да исфрлат секретче. Тоа е првите акутните, а е веќе хроничните, и многу често, од хронична една бактериска инфекција, лигавицата на синусите се воспалува и се појавува еден така наречен риносинузит. Веќе тука е потешка клиничка слика, со главоболки, со високи температури. Веројатно и подолготрајно лекување. Да, тука веќе треба да се докаже која бактерија и како се лекува тоа се. Акутен тонзилит може да биде само црвено грло, али може да биде наслаги на гној, така наречената ангина лакунарна, која ги зголемува лимфните јазли, крајниците, под мандибулата. Тешко за голтање, па не. Тоа е така. Тие се акутните.
и хроничните риносинузитот. И една од компликациите од овие акутни состојби е оштетување на долните дишни патишта, пошто тој инфициран секрет се симнува во долните дишни патишта. И тука настанува она во почетокот, бронхите се зафатени, се лачи поголема количина на секрет, ние викаме богата ексудација, понатака воспалителен процес. Ако детето е подложно на предиспонирано кон алергиски состојби, се појавува и оној обструктивниот бронхит со едно многу тешко дишење и уште на крај нелекувани. Во минато време можам да кажам дека сме имале случаи со тешки хронични оштетувања на белите дробови, почетокот на бронхите, со проширување на бронхите, зафаќање на и на белодробното ткиво, и тука веќе имавме порано. Сега, благодарејќи на, како да кажам, на совест, на и свесноста веќе на и упорноста, работата на лекарите, работата на родителите, педантното однесување кон децата, кон секое заболување, немаме, и јас немам сретнато, бронхиектази во детската возраст, осим ако дојде некое дете од надворешната, од Косово сме имале уште со бронхиектази, од Прешево и така, тие се тешките. Имаме веќе гледачи на линија, ајде да слушнеме. Добар ден, повелете во програма сте. Касно го донесу. Дали се слушаме? Добро утро или добар ден, повелете во програма сте. Дали... Ајде, повелете во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден. Вака се, поздрав до докторката и сакам да прашам нешто. Имам син, 12 години има. Добро. И е заболен од бронхијална астма. Добро. Дали ни препорача некои германски вакцини и дали би тоа помогнало за нешто да се спречи или да се излечи во врска со неговата диагноза? Добро. Ви благодарам многу. Ајде, ако имаме уште еден гледач да го вклучиме, па ќе одговориме на двајцата заедно. Добар ден. Дали се слушаме, повелете во програма сте? Нема во моментов. Добро. Да, добро прашање. Многу и многу често на ова прашање одговарам ја кога се јавувам во медиумите. Во детската возраст, ние педиатрите, нашиот став е за хипосенсибилизација, десенсибилизација, нема хипосенсибилизација на таа состојба што е на алергичната состојба во кај тоа дете, кај 12 годишно дете. Ние астмата ја лекуваме, астмата се лекува, а во детската возраст не мора да се дава таа хипосенсибилизација и тие вакцини, заради тоа што не е одредено, не може да се каже колку системот ќе ги зголеми тие антитела, колку тие антитела заедно со антигенот ќе можат да се isfрлат од организамот и дали понатака не ќе се развие некоја состојба која што ја неповолна за организамот, каде тие антитела ќе бидат, ќе се наталожат, тој имунокомплекс каде ќе се наталожи. Во детската возраст тоа не го препорачуваме и други наши еминентни стручњаци тоа го зборува одамна, уште уназад 30 години, кога почна хипосенсибилизацијата. Кај детската возраст се не ви препорачува, само астмата се лекува. Има многу други начини на кои што може да се излечи, поготово детето сега стапува во пубертет и во пубертетот самиот организам ќе се справи со таа состојба. Добро, значи немојте да брзате. Да. Ваш предлог е да не се ставаат вакцините? Не. Иако некои од возрастните тоа го применуваат, пулмолозите го применуваат, јас не предлагам и кажувам дека ние астмата ја лекуваме. Добро, продолжуваме понатаму, повторно имаме гледач на линија. Добро утро, добар ден, во програма сте. Добро утро, добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до
докторката Марија. Благодарам. Многу ни е мило докторката, со години вака ја пратам. Јас сум пензионерка, медицинско лице. Сега дава добри совети и треба сите млади мајки, родители да ја послушаат и се ќе биде во ред со нивните деца. Сега јас имам, да ви кажам, внука, 8 години и при мокрење имаше јаки болки. После мокрењето неколку капки се јавува во шолјата. Бевме на клиника таму на ехо ја погледа. Меѓутоа рекла дека нема ништо, некој трак од песок. Кога имаше испитување на мокрачета, рекла дека калциурија. Сега ќе ја молам тенетата докторка малку да ми објасни за тоа. Веќе месеци пол така имаше болки малечката, имаше капки крв после мокрењето. Моментално состојбата е смирена, нема болки, нема крварење, сега шо понатаму да преземеме. И дали нешто може вака да каже во врска со терапија, со исхрана? Добро, ви благодарам многу што се јавивте. Јас само би сакала да се задржиме на темата на која што зборуваме. Може, не е мој домен, али јас исто кај нас поминува такви деца. Сме имале доста, имаме 3 амбуланти, сега последната Сити Медика, исто така со комплетна оформена лабораторија, сме имале такви дечиња. Тоа е едно акутно воспалението на на уринарниот тракт. Некој цистит може да биде девојче, може да биде некој цистит што ќе се јави и крв. Тие болки при мокрење исто се предизвикани од воспаление на бешиката, што ја викаме. Не е тоа ништо страшно. Не е за паника. Не е за паника, понатака само да следат дали ќе се појави некоја бактерија во урината, пошто е девојче, тука многу близу е анусот и се пренесуваат најчесто тие бактерии, тие што живеат во фецесот Ешерихија коли, повремено да прават една уринокултура. Дали има бактерии во мокраче, во урината. Добро, значи немојте да се секирате. Ајде повторно, гледачи на линија. Добар ден. Дали се слушаме во програма сте? Поздрав до емисијата, поздрав до докторката. Фала многу. Вака се работи за 5,5 годишно девојче. Значи, девојчето навечер нон-стоп спие со отворена уста, рчи. И веќе некое време користиме фликсотиди аериус, што значи помалку веќе тоа и не плаши, затоа што знаеме дека тоа се кортико. И така често знае, значи после тоа рчење навечер, утрото да има така јака сува кашлица и тоа значи може често да се спушти и на долните дишни патишта. Па би сакала да знаме да знаме и каде се наоѓа докторката, затоа што имаме слушано и друг пат. Да еден совет ако може така по и совет, добро. Ја прво да ја одговорам на мајката, па ќе вака мајка, вие кажавте дека детето има проблеми со горните дишни патишта. Спие со отворено устиче заради тоа што не може да диши преку нос. Се слива секретче позади, тоа од синусите. 3,5 или 5 годишно дете беше. 5,5 години. 5,5 годишно дете. Тука јасна клиничка слика на риносинузит. Прво треба да се исклучи бактериската инфекција, да се спроведе терапија за бактериската инфекција, па после да се мисли дали е алергична компонента, они дале фликсотиде. Фликсотиде е кортикотопичен кортикостероид кој што се дава при хронични воспалителни процеси на бронхите, на долните дишни патишта. А детето, мајка ваша, ви има проблем со горните дишни патишта. Треба прво добро да се излечи ако е бактериска, добро да се издренират синусите, да не се појавуваат повторно тие кашлици и на крај да се направи еден алерготест и антиалергична локална терапија, а не да се дава терапија, кортикотерапија
за долните дишни патишта, нормално ако детето нема развиено некои процеси во долните дишни патишта. Еве, каде да ве најде мајката, доколку сака да она може да ме најди во Сити Медика, тоа се наоѓа на Илинденска 107, нова поликлиника отворена. Сити Медика на Илинденска. Може во Чаир, ако е поблизу тамо, во Чаир, во Медико Марија, над Веро исто амбуланта има, тамо може да ме најде. Добро. Ете, за сите оние кои што се заинтересирани, евентуално имаат проблем било каков, не мора да станува збор само за респираторните патишта, можете да се обратите кај педијатар доктор Марија Христова. Продолжуваме понатаму, повторно имаме гледач на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Имам едно прашање до докторкава. Имам едно внуче 8 месеци. Добро. Па скоро од пред нова година нон-стоп за температури, антибиотици, на болница лежеше 5 дена. И никако температурава на детева не му спаѓат. Добро, која беше дијагнозата што ви ја дадоа? Мога? Која беше дијагноза? Вирусно, а го снима и на пујката, например, нема ништо. И сега наводно вирусно, не знам колку време детево вирусно, да не му падне температурава 38, 102, 105, 39. Дали е вознемирено, мајка, дали е вознемирено, дали има проблеми при мокрење, проблеми при мокрење, не може, плачи некогаш кога мокри, мешето го боли. Кога е родено е вознемирено, плачи, некогно дете така нервозно. Вака, да, тоа дете е, да, ако не ви е тешко, дојдите донесе, треба прво да се исклучи уринарна инфекција. Уринарни инфекции многу често вака не обрнуваат внимание на да се направи испитување да се исклучи уринарна инфекција, оди исто така со долго време, вознемиреност, температури, ете тоа што кажа мајката, едно од тоа температура долго време и трето може да биде некој од овие вирозите што долго се појавува, се повторува, само не може цело време да биде тој вирус, има еден период кога ќе биде максимум до 10 дена и така и друга клиничка слика да има. Не е лошо да дојде да се направат едно добро испитување, а трето може да биде мајка, тоа е 8 месеци, може да има и затнато носе, што викаме. Може и тоа да му смета при да синусите исто почнуваат после 6 месеци, има една мала шуплина кој што е воспалителен процес. Нешто треба, може да се најде. Нешто што му смета за може да се најде ако се вознемирен. мисли малце повеќе. Така. Добро, повторно ќе кажеме и на крај уште еднаш ќе споменеме дека можат да ве најдат слободно на Илинденска рековте и во Чаир над Веро. Над Веро. На Илинденска, Сити Медика. Сити Медика. Да. Океј. Продолжуваме понатаму, двајца веќе гледачи повторно на линија. Јас не можам да дојдам до моите прашања, им даваме предност на гледачите. Ако и прашањата, и на прашањата. Да. Така. Ајде, добар ден, повелете во програма сте. Добар ден. Дали се слушаме? Ало. Ете, во програма сте, повелете. Добар ден, убав ден. Благодарам. Поздрав до докторката. Вака, сега, моето прашање е следно. Јас имам 12-месечно бебе, која што од 8 месеци беше болно со бронхопневмонија. Јас средивме таа бронхопневмонија, меѓутоа потоа продолжи, значи, често со секрет од нос. Правевме контролни брисеви, контролните брисеви се негативни, значи нема никаква бактерија, меѓутоа зачестен секрет од нос нон-стоп имаме. Не се работи за жолт или зелен, туку се работи за прозиран секрет. Да, мајка, Конституцијата ваша, ако сте вие склони кон алергија, ако сте атопичари, атопичарско дете, ние тоа го викаме кога децата се бели, светли, со црвени обравчиња, тоа е знак дека се предиспонирани кон алергија, ако вие сте му ја пренеле таа предиспонираност или склоност. Дека детето има стално секрече од носето, бистро секрече, неинфицирано и тоа најверојатно почнува веќе да се појавува некоја алергична компонента. И за тоа има начин како прво да се издренира, да се видат лигавиците и може да се даде една
лесна антиалергична терапија, пошто детето е многу мало. Мало е, да. Година дена само на нутритивните алергени може да се да се направат тест дали е храната причинител на таа состојба. Тоа може, а другите алергени, инхалативните, малце покасно ќе се направат. Така. Добро, продолжуваме понатаму. Добар ден, во програма сте, повелете. Дали се слушаме? Немаме гледаш во моментов на линија? Добро. Ви кажале малце повеќе да се обрани внимание на овие присатни секреции, што ги викат мајките. Стално носе течи, стално подкашлува, да се навикнат мајките да го дренират, тој секрет да не останува. Или да не се слива, така? Да не се слива. Прво да го нема во синусите, има специјални пумпици, уште од почетокот кога ќе се појави спрејчиња, што таа ќе намала таа хиперемија во носето, обично кашлат навечер во хоризонтална положба кога ќе се симни тој секретот. Мајките да знаат да го дренира тој секрет, или да одат до најблиската своја амбуланта, матичниот лекар да им помогне да не се децата со тие присатни секрети. Или температурите да се докажат дали се вирусни или бактериски. Секогаш кога ќе има знаци за бактериска инфекција, секогаш треба да се зема бриз, бактериолошка идентификација, да не се остави детето. Ќе му се даде едно сирупче антибиотско, што не треба да се дава ако нема бактерија. Так. Ако е детето алергично, обратно му смета, нали, тоа дете, да се малку да бидат попедантни во односот на горните дишни патишта. Апсолутно се служувам. И не на своја рака, сето тоа може да се направи апсолутно со стручни лица, односно со педиатри. Ајде повторно имаме гледач на линија. Добар ден, повелете во програма сте. Добар ден. Вака мајка сум на 9-годишно детенце. Да? И алергични сме буквално на све, освен на животинки. Имаме примерно флексотиде, моментално момокс и лоратадин. Значи терапија веќе 2 месеци ја земаме. Јас сакам докторката само еден совет. Што да постапите, што да направите? Алергијата се манифестира со главоболка, значи на синусите. И сега не знам дали се синусите или од алергиите. Значи навечер се главоболките, после 10 сат, од 11. Така. Да. Добро, ви благодарам што се јавивте. 9-годишно дете многу лесно може да се диагностицира дали е синузитис, а синузитис со ринитис, риносинузитис, во почетокот може да биде бактериски, може да биде вирусен, али најлесно после доброто антибактериско излекување да се докаже дали е и алергичен. Најчесто... Мајката рече алергичен е на се. Да, може да се докаже, али зошто продолжува тоа? Зошто давале, дали има зафатено белодробието, пошто она кажа дека и давале многу долго терапија. Момокс што го дава, тој е локален кортико за носето и лоратадин, али ако не помага, треба да се најди друг начин како да се издренира тој синус. Веројатно тука постои и бактериската, пошто детето постојано има главоболка и после 10 сатот кога легне во легната положба, во хоризонтална положба, излезот од синусите е горе, како една чашка, која што е горе излезот. И кога ќе легне, тој се дренира. И затоа детето, а најверојатно, тоа е 9 годишно, почнуваат и максиларните синуси да се воспалат, да се развиват. Тие негде после 10-12 години се развиват, али може би и порано да има и затоа тие упорни главоболки да ги има. Една добра диагноза треба да се исклучи, воспалителен процес прво, а на него да е накалемена бактериска инфекција и подлогата алергична. Така. Добро, ајде одиме понатаму, повторно гледач на линија. Добар ден. Ало, добар
ден. Повелете во програма сте. Би сакала да ве поздравам, да ви посакам убав ден. Благодарам многу. Имам едно прашање до докторката, дали препорачува да се користи аспиратор кој што за носето, кој што се приклучува направо смукалка, конкретно аспиратор носата, не знам дали е запознаено, кој што е често користен од страна на мајките. Да, мајка. Добро. Зависи колкаво е детето. Една веледрогерија од Скопје ми донесе, ми предложи тоа да го користиме. Значи, го пробавме, една таква бучева се ствара. Па право смукалка. Прво детето, се користи, го користат во други, некои се користи кај нас негде. Али таква бучева се ствара и детето се плаши од тоа. Се влечи тој секрет, се влечи, има ефект. Али не знам дали вашето дете ќе го поднеси тоа. Да, стварно, јас не им дозволив они да го увезат тоа. Кој сака, викам, ние не предлагаме да. А за тоа има аспиратори, толку убаво се чисти со уста само. Има мембрана, тамо нема мајката да се гади дека ќе дојде секретот во уста. Го собира во едно како мембранче. Точно баш тоа го имаме дома. Мембрана не дозволува да влези во цревото, мајката што влечи. Само влечи од носето, само треба да се прсни претходно синомарин, една концентрирана морска вода, што се вика 2,3% има, го намалува и црвенилото во носето, да се прсни под јак притисок, има јак притисок, да се држи од едната страна мајка и од другата да се влечи само со тоа. Не служува. Навистина се ефикасни и многу ги користат. И не бучат, што е најважно, да се плашат и децата. Апсолутно некако непријатно би звучало тоа, меѓутоа може да се користи, предпоставувам. Сигурно може да се користи, кај поголемото дете и така. Влечи, многу влечи. Одиме понатаму, голема заинтересираност. Ајде да видиме кој ни се јавува. Повелете во програмата. Добар ден. Јас се извинувам, можда не е со темата ваша, сакам да поставам едно прашање за докторката. Се работи за бебенце од 42-3 дена, меѓутоа од самото раѓање детето испушта нон-стоп некои крици, како ржење, како и кога спие и кога не спие, многу често е тоа, значи. Се консултиравме со педијатар, ни рече дека можеби уште има некои стомачни крчеви и болки. Али веќе почнува да не загрижува, бидејќи така спие и еве сега во моментов испушта некои крици, како да го дефинирам сега, како да стенка, како да стенка или нешто, како да му е незгодно. Не како да стенка, него баш како непријатни некои крици, како да стенка, како да ржи, како не знам како да го дефинирам. Како бил пороѓајот, мајка, да не ви беше многу тежок? Не беше тежок пороѓај, не. Детенцето се роди 2,430 kg, малечко беше, лесен пороѓај, имаше природен пороѓај, не беше царски рез. И така. Добро, благодариме што се јавивте. Не е лошо таа состојба, значи да се направи едно уринарно испитување на мочката, мајка, обавезно со уринокултура, да се направи едно ехо, ти некогаш може да има ти уште интраутерино, да има оштетување на бубрежињата, да се направи едно ехо, да се види каква е столицата, дали има многу гасови да не се стварат во мешето и дали давате да се абсорбират тие гасови, нали има доста капки такви, да не се дуе мешето, кога ќе е подуено мешето, ги собира и ноџињата кон мешето, тоа е веќе го боли, од болки се јавува, или да се види да не има нешто, едно ехо на мозочето, отворена е фонтанелата, уопште не е лошо. Од кај се јавувате, од Скопје ли се јавувате? Се исклучи гледачката, веројатно според ако сте од Скопје, ако сте од Скопје не е лошо да дојдете да направиме една претрага. Ехо на кај нас во Сити Медика се прави и ехо на мозочето, ехо на бубрежињата, сите и уринарните испитувања се вршат, имаме лабораторија. Така. Одлично. Што е сигурно е, барем да сте си вие рад и да се дзирне детенцето. Да го видиме, мајка, детето, не е лошо да дојдете. Ајде понатаму продолжуваме. Добар ден, повелете. Добар ден. Во програма сте. Дали сум во програма? Да, во програма сте. Добар ден, јас сум една баба, да речам, на 24 годишен внук.
Имаме проблем со алергија некоја и носот стално му тече крв. Мислам, малку ако се замори, крв му тече. Што да превземеме? Дали да дојдеме до кај вас? Како ќе не советувате? Вака, мајка, дете, баба, ги поздравувам бабите, јас со бабите најчесто си комуницираме. Бабите се многу загрижени секогаш, дури и повеќе од што треба. Да, супер, па они се главните што си ги чуват внуците. Так. Вака да ви кажам, вашето внуче е алергично. Алергијата не предизвикува некоја така долготрајна епистакса, што викаме ние крварење. Најверојатно детето има една состојба што се вика киселбах. Таа е проширување на капиларите во носето. Ако е долготрајно крварењето, ако се или долготрајно сте давале кортико, не знам како сте го лекувале, некогаш ако долготрајно се дават овие топичните кортикостероиди, исто така може да биде крварење. Дали крварењето настанало после терапијата или без разлика дали се дава или не се дава терапија, тоа треба еден добар оториноларинголог да го види, да види какви се крвните садови, капиларчињата, или да дојде да видам дали стално е по таа кортикотерапија. Колку долго може, докторке, да се користат овие кортикотерапијата? Треба секогаш да се користи ограничено, за тоа и сакав да кажем јас. Тоа треба посебно да имаме едно пред за алергичните состојби. И имаме и емисија и за тоа, апсолутно. Да, алергичните состојби се сезонски, кое време ги се појавуваат, кои алергени се појавуваат, кои се клиничките манифестации и се дава само кортикотерапија кога е присутен алергенот. А не да се тоа зборувам за децата луѓе. И тоа рано можеби треба да се почне и со друга терапија, без кортикотерапија која ќе се појави алергијата, со друга терапија да се заштити лигавицата, да нема контакт лигавицата со алергенот и да не дојде до формирање тој алергичен воспалителен процес. Тој кога ќе се појави тој процес, веќе тука кортикото треба да се дадат. За да не дојде, имаме посебно зборувам постојано во медиумите, постојано превенцијата е битна. Апсолутно и при сите заболувања на респираторниот систем, и горните и долните дишни патишта, да не се формира воспалителниот инфилтрат во бронхот, тогаш мораш да даваш кортико, а тој се формира со време. Се формира со години, Уште првото јавување на алергичната манифестација, првото докажување, дијагностицирање, има многу начини да се дијагностицират, најлесно се дијагностицират алергичните манифестации и тогаш се почнува со рана терапија, не кортико. Јасно. Добро, ќе зборуваме, обавезно ќе ве повикам уште еднаш да конкретно да зборуваме за алергиските. Доста сме зборувале и во вашата емисија, мислам во вашето студио многу пати сме зборувале со Марија. На таа тема со Марија, така. Имаме уште двајца гледачи, ајде да ги вклучиме. Добар ден. Ало, добро утро. Добро утро, повелете во програма. Поздрав до вас за студиото. Благодариме. Јас имам 5,5 месечно бебе. Сега во последниве 2,5 месеци, значи постојано детенцето има секрет во носето. Правевме брисови на 2 пати, значи нема ништо, брисовите се чисти, нема бактерија, исто и во грлото нема. Детето постојано има секрет. Правевме и контроли, значи не е нити унастината. Сега ме интересира, ако може да ми каже докторката, што може да биде оваа појава што трае толку долго. Колку долго трае? 2,5 месеца може. 2,5 месеци, добро. Вака ние почнуваме, ние алерголозите, алергопулмолозите, во тој сум јас, нали? Почнуваме кај децата уште од мајките. Ако мајката е атопичар, бременоста како ја поминала, ограничуваме храна кај мајката, ограничуваме пушење кај мајката. Пушењето доведува, ама можам да кажам од голем процент до оштетување на респираторниот систем. Баш кај што и на нервниот систем кај дечињата. Мајки пушачи раѓаат оштетени деца на респираторниот систем.
делумно уште, сигурно не може, не тој 100%, али на мајките уште за време на бременоста, мајки атопичари, мајки кои што се алергични, забрануваме храна на која што да ја користат тие што се алергични. А мајка атопичарка раѓа дете атопичарче. И тоа дете најверојатно уште од првите месеци уште не, али еве сега 5 месеци пред 2 месеци почнува да се појавуваат манифестации тој што се добиени уште од мајката. Имуноглобулинот, серумскиот имуноглобулин Е, што го викаме, кај такви деца, од такви мајки уште од папочната врвца има голема концентрација. И тоа да се одреди сега во оваа возраст, ќе се види дека детето е склоно, предиспонирано кон алергија. Уште од почетокот почнуваме со исхрана кај такво дете, мајката да го дои, да не се дава вештачки, мислам, млека, други што се немајчино. И во исхраната исто така водиме сметка што, како да се храни тоа дете. Така. Доколку се разбира имате проблеми, можете да отидете во овие 2 амбуланти. Амбуланти, не знам како да ги наречам, клиники, амбуланти. Сите Медика е поликлиника, ги има сите можности, а Медико Марија имаме тројца сме, јас сум педијатар и 2 општи лекари, и возрастни и деца. Со алергиите работам јас. Добро. Повторно гледачи на линија, ајде да слушнеме кој ни е овој пат на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете во програмата. Убав ден, поздрав за вас. Благодарам. И исто до докторката. Хвала. Сакам да ја прашам докторката. Јас имам внуче 2 години. Добро. А пред 5 месеца детето беше добило воспаление. Каде? И беше влизено во Скопје, во Козле. Воспаление на што? На белите гради. Добро, на белите дробови? Да. И тоа неусетно детето помалку кашлаше и одеднаш како го однесуваме ни кажаа дека детето има воспаление и одма го претие во Скопје да леже во Козле. И сега там колку време лежали кога се, после тоа го пуштија детенцето и сега на контрола иде, после тоа му кажаа дека освен лоратадин, други лекарства не смее да прима. Поради што е тоа, јас не знам, сакам да знам како баба, си повеќе јас готувам, кај мене е детенцето и се многу плашам. И сега кашла, грздаво многу кашла и се некако застркнува. И докторката сакам да ме одговоря. Фала многу и пријатно. Фала и на вас, поздрав. Во Козле се доктори кои што ги лекуваат белите дробови и сега не можам да ви кажам јас како што сигурно они би требало, пошто е установа е таква, таа што е само за белите дробови. Ако они решиле дека само, јас не можам да сватам само со лоратадин, а детето има и ексудат, има и некое запаление, не кажа на бабата дали има и некоја бактериска инфекција. Ако мислат дека е само за алергија, и тоа не се лекува само со лоратадин. Лоратадин повеќе се дава при алергични манифестации на надворешните, на кожата да има промени. Не помага многу на белите дробови. Така. Добро. Тие се стручњаци и они си го лекуваат. Ако сака бабата, може да го донеси кај нас и ќе кажеме други што треба друго, ако треба. Ако е потребно, така. Ајде, Леле, немаме многу време, уште некои 5 минути до крајот, ни летна некако времето. Да, име. Ајде да видиме, да слушнеме уште 2 гледачи да вклучиме и тоа би било тоа за денеска. Добар ден, повелете во програмата. Добар ден. Повелете. Се јавам, јас сум мајка на 9,5-месечно бебе сега. Добро. Значи, на 5,5-месечна возраст направи бронхит. Добро. Од најбезазлена настенка, можам да речам. Истото се повтори и на 6,5-месечна возраст. Значи, детето беше на ексклузивно доење, се роди нормално, беше доносено, сакам да речам, со тежина од 3,510. Добро. Докторот се посомнува во некоја алергија. Од тогаш сме во карантин, да речам, условно речено дома.
Значи не стапуваме во контакти со луѓе, не примаме гости, само за да го заштитиме, бидејќи од најобична настенка, која што исто така морам да кажам дека со испитување на крвта се потврди дека е вирусна, дека не беше бактериска инфекција. Значи таа инфекција траеше, да речам, една недела, со течење на со подкашлување од време на време и после во рок од 2-3 дена нагло симна награди и стигнавме до стимање урбазон ургентно. Не лежавме во болница, немаше потреба, меѓутоа ете 2 пати се повтори на релативно мала возраст, да речам. И во период од 1 месец, значи било болно, па месец здраво, па повторно се разболува. Во период од 2 месеци практично он беше 2 пати болен со бронхит. Примавме, значи, антибиотик, примавме се инхалиравме и со вентолин. Тоа помина и сега сме добри, меѓутоа ете сме под карантин. Уште нешто морам да кажам, читајќи по интернет, прочитав дека децата кои што се склони кон да речам дишни алергии од респираторни алергии, се склони и кон алергии на млечни производи. А моето бебе пред 3 недели некаде проба млечен производ и се исфрли околу устата. Тоа траеше некаде околу 15 на минути и потоа се повлече. Значи беше само околу устата, немаше некаде, меѓутоа речи се секој пат кога ќе добие млечен производ, се исфрли околу устата и поминува после 15 минути и толку. Така. И сега веќе не го даваме, не даваме млечни производи воопшто во препорака на педијатарот, веќе да направиме пауза од 1 месец. Добро. Ме интересира, значи, докторката да ми каже искуствено. Сега знам дека не е благодарно вака да се преодицира, да се каже без испитување дали е алергија или не. Мајка, ќе ви кажам една работа. Детето кога ви приел на 5 месеци, првата болест беше бронхиолитис. Бронхиолит тоа настанува од вирусна инфекција. Да беше сигурно тешка, затоа сте давале и урбазон. А во тој период се оштетуваат вирусите, ги оштетуваат цилиите. Бронхиолитот е една состојба која што не мора да има алергична компонента, вирусна е, али понатака си продолжува заради оштетените лигавици, заради оштетените цили, имунитетот е намален и понатака може да се надоврзува како што се надоврзувала таа инфекција. А дека е детето алергично, сама покажува тоа дека пробала да дава млеко и е алергија, значи склоно кон алергија, а тригер еден вирус направи тој бронхиолит. Многу убаво што она веќе знае дека е детето алергично. Без млеко не може да го остави додека детето е на мајчино млеко, тоа негде до 9 месеци, али понатака може да дава антиалергично млеко, хипоалергично млеко. Сите млека се хипоалергични. Сега има еден нов од хипкомбиотик со пребиотик, постбиотик, многу добро хипоалергично млеко. На детето му треба млеко, не е доволно и вашето млеко понатака. Може кашички со тоа млеко да се прават, кисело млеко да се прави со тоа истото млеко, да се ги прима потребните беланчевини и калциум кој што содржи и меса какви понатака, пошто е детето 9-месечно, веќе требало одамна да почне со месо. Најнеалергизантно месо е заечкото месо, младо телешко уште незахрането, доено до месец дена. И така да треба само да обрне внимание како понатака ќе ја спроведува исхраната. Апсолутно. Дека детето е склоно кон алергија и треба многу е битно со овие млека да си продолжи мајката. Така. Ајде, само уште еден гледач и тука веќе ја привршуваме емисијата. Добар ден, во програма сте. Добар ден. Повелете. Се јавувам, мајка сум на 5,5-месечно бебе. Бебето на едното раче појави некои врунченца суви, црвенија суви. Сега истите врунчина ги има и на другото раче. На телото нема. Ме интересира дали можно тоа да е некаква алергија, да сега бебето беше на ексклузивно доење, па сега почнавме со некакви кашички и слично. Добро, ви благодарам. Не, тоа е нешто само на рачиње, тако и става раците во устичето, фаќа се што, да не е некоја пиодермија, мајка, не мора да е таа алергија да се појавува. Некоја пиодермија, дали има некоја со течност внатре да се појавува, дали е жолта таа течност, дали е само црвенко или нешто. Како брумчиња, како... Не, многу рано е да се појават
дете на мајчино млеко да се појават такви екцематозни промени, што ги викаме ние на раците. Така. Доктор Марија, јас ви благодарам на вистина многу што бевте дел од Тилма амбуланта. Јас ви благодарам што ме повикавте да, ако успеавме да помогнеме на многу мајки не престанавме да зборуваме. И баби. И баби, така е? Баби, да. Тоа ми е драго што и јас сум баба. Нормално, знам колку се грижите. И да, гледам како и бабите се грижат за внучињата. Така. Повторно ги кажам, исклучително ми е драго што бевте дел од Тилма амбуланта. Се гледаме во наредна прилика, бидејќи има уште многу што да се зборува и на оваа тема, особено и на алергиските Елена, реакции. само јавувајте се вие. Обавезно. Ајде. Ете така. Овде некаде се одјавуваме, што да ви кажам, освен грижете се за вашето здравје и за здравјето на вашите најмили, односно најмали. Продолжуваме понатаму, останете на фреквенцијата на Телма телевизија. Отидовме на широко, супер. Тоа значи дека веќе видовте за кои гостин станува збор, единствен Пепи Ренџа. Здраво, живо, здраво. Ми е драго, ви гледам насмејани, тоа е добро. Така е, па веќе 4 сата како сполавени на крај веќе некако така му доаѓа. Еве, ја да ви донесам малку кубанска атмосфера и... Апсолутно. Супер, Тумбао Салса Бенд е тоа што го видовме, прво со Рандеву, па потоа со Куба. Тоа се спотови кои што се направени пред колку време, Пепи? Па пред година и пол дена. Ние имавме еден концерт у Универзална Солства, тоа беа 2 концерти, и тогаш ги направивме спотовите наменски за да ја побудиме малку јавноста, за да ни дојат на концерт. И Рандеву е уствари една стара песна на Драган Геконовски Шпато, и ние практично ја препеавме, а Куба е она што е, да кажеме, трейдмаркот на Тумбао Салса Бенд во Македонија и практично сакаме сега дека што свириме да донесеме малку топла атмосфера кубанска. Искрено многу добро помина и двете песни. Ако е преработка ќе дојдеш ли на Рандеву, навистина е една посебна динамика, еден посебен звук. Да, сосема е посебен звук. Па тоа е практично ние звукот го ритмот го украдавме од старите кубанци и автоматски на нашето подневје во Македонија многу ретко сме навикнати во медиумот да слушаме салса, бачата и ча-ча-ча како што е, например, ќе дојдеш ли на Рандеву е ча-ча-ча. Ретко него сте единствени што го работите тоа. Така да пробавме да донесеме свежина и успеаме, супер ни оди. Па да, весела музика. Свежо е. Доста име на луѓето од песни кои што се народски кажано за сечење на вени. Веќе нешто треба нешто што е весело, нешто што и ќе го подобро и расположението и така натаму. Па да, мислам дека изминатиот месец имавме доста снег и малку тмурна атмосфера со ова загадениот воздух. И на нас ни дојде малку премногу. Од време на време ќе збричевме од Скопје на некоја да свириме надвор и од градот и од државата. И кога ќе доаѓавме тука, викаме назад во Балканиот град. Некако со новата песна која ја направивме, а тоа денеска ќе испромовираме, прв пат ќе ја пуштиме во медиумот. Ексклузивно во утринска на Тилма, така е? Да. Пробавме да направиме и една видео покрај тоа што е песната Пак е ведра, видео спој помеѓу ладното Маврово и топлиот Амолијани, тоа е остров во Грција. И значи песната се вика Одам на југ и пробуваме преку видео да од значи навистина отидовте на југ, сакате да кажете. Да, и тргнавме на југ, да. Така да од снег веќе се пробуваме топлина пак да донесеме, ведрина и тоа е. Колку Пепи постои Тумбао Салса Бенд? Више остаревме, да ти кажам право. Најмалку едно 12 години. 12 години направивте, браво. Да, свиревме многу, значи од кога се формиравме, свиревме во Midnight клубот 10 години. Да, таму бевте практично ние бенд на Midnight клуб. Домакини, буквално. Домакини. И сега Midnight клуб дојдоа
турбофолкерите не избркаа нас, салсерите, и моравме да се селиме натамо навамо. Сега немаме стрикно место каде свириме, например, како што го имавме Midnight Club, ама тоа не ни пречи воопшто. Ние сме активни на секакви, на секакви вакво. Мијатата 2016 имавме дори 147 настапи. Значи, многу. Значи, секој втор, односно трет ден, ние настапувавме некаде. Тоа е зашо се боревме. Да, има ли Пепи публика овој тип на музика пред се? Па, луѓето сакаат, луѓето практично не бараат ние да свириме на забави. Значи, кога се забавуваат, одма ги потсеќа на салса. Ние кога ќе дојдеме им носиме свежина во просторијата, например, во која треба да делуваме. Имаме 300 души пред нас и ние треба да ги забавуваме. Многу е лесно со салса музика да ги размрдаш. Да. Така е. Јас знам дека и хитовите треба да се свират, кои сите ги знаат. Меѓутоа, салсата е еден таков ритам да има еден предудар, значи музички гледано, има еден предудар кој повикува на убаво чувство. Тоа го измислиле кубанците, заради тоа што имале палми, море, пура, коктели, убави жени, тоа, убави жени, и ние пробуваме тука, ете и во вашето студио да донесеме малку таа атмосфера. Тоа е коктелот, Гоце. Јас мислев да не мислиш за убави жени, Ето, три убави жени имаш. И три со Ирена во режија. Три убави жени. Коктелот сега се прави. И коктелот, да. Која има диригентската палка во Тумбао Салса бенд? Диригентот. Може вака да покажам некултурно? Па, отприлика е така. Ја повеќе сум малку ни се поделени улогите, значи ја повеќе сум за менаџментот на Тумбао Салса бенд, PR. Додека музичкиот дел е повеќе на Дамир Имери, кој е практично клавиатурист на и он не строи што се однесува до музиката, не сме никој да писне. Сите имаат почит кон Дамир и знаат дека ако каже нешто дека мора тоа така да биде, не сме другачие. Да, ајде да го отвориме и телефонот, па да се слушнеме со некој од вас, вие кои што сакате да го прашате нешто Пепи Ренџанов, еве искористете оваа можност да ни се јавите во следните минути, па и да си направите муабет со него, зошто да не. Јас, би сакала да прашам како помина тие два концерти кои што ги спомена Пепи и дали оваа година се планира нешто? Концертно зборувам. Оваа година планираме концерт, значи планираме концерт на ако во комуникација сме со Охридско лето. Не би сакале да направиме концерт, значи да бидете дел од манифестацијата? Да, да бидеме оф програма на Охридско лето, да имаме концерт во Охрид, дали ќе биде главниот стариот антички театар или долу на Сараиште. Баш сме овие денови во преговори и да видиме ако можеме тоа да го реализираме. Лето Охрид, весела музика, тоа би било. Тоа е тоа, за тоа правиме. Лето Охрид и салса. Баби, ние доаѓаме на концертот што од сега. Па, Елена, таму ќе бидеме прв. Готово, можеме. Тогаш со вистински коктели. Бидејќи сте ни домакини денеска, можеме ние како домакини тогаш да ве ставиме на бината со нас. Пошто мислам дека да ве најавиме онака бомбастично. Готово, рачунај. Супер, да. Супер би било. Значи, класичен концерт не, туку едноставно вакви настапи низ државава. Па, некако така не препознаваат луѓето, таква ни е музиката. На нашиот концерт практично во универзална сала публиката играше. Ние имаме одма веднаш после концертот ви донесов ја овдека денеска нема да го пуштиме тоа, ама на Сан Винсенте се вика песната. Ја свиревме во корелација со македонско девојче, значи направивме една македонско девојче во салса верзија и Сан Винсенте во салса верзија и ни играше целата публика и игра во еден ритам. И тоа ни е забележано и го имате овдека во Телма. Ама не сте го пуштиле оддамна и следното доаѓање ќе го пуштиме. Ова малку сакаше не боцне, не сте го пуштиле оддамна време. Ние меѓу другото не смеевме да пуштаме македонска музика до пред 5-6 дена, така да со право не сме го пуштиле. И тоа беа условите, сега малку се подотворија вратите. Да. Фала Богу. Пепи Ренџанов,
долгогодишно музичко рокерско искуство, човек со навистина високо педигре кога станува збор за квалитетна музика. Зошто се одлучивте пред 12 години да започнете со еден нов вид на музика кој успеавте да го наметнете преку Тумбао Салса Бенд? Тоа е, значи, ча-ча-ча или пак дел од кубанските афинитети музички низ целокупна визуализација преку видеоспотови. Така. Тоа е еден момент пресуден. Дојде мојот брат од Германија, кој студираше тамо музика и ги донесе ражманите од кубанските песни, од старите кубански песни. Едната се вика Чанга Чаранга, другата како се викаше, ги заборев, Кошинандо, и ние ги пробавме, ги собравме од биг бендот македонски музичарите, трубачите, и ги пробавме и тоа и со другарот мој Арсе кој е на конги во бендот, направивме една на самата проба ние практично игравме, толку бевме одушевени од тоа што ни се случи и Павел со ударните инструменти практично ни покажа и мојот брат ни покажа како практично се изведува музиката, заради тоа што ние тука ја немавме можност да допреме до таква музика. И тоа беше иницијална капесла ние да продолжиме. Веднаш после тоа имаше една промоција на Ронхил во Македонија и бевме на 14 настапи имавме со таквата музика. Секаде кај што отидовме бевме прифатени и затоа си дозволивме да направиме една како се вика тоа, еден микс помеѓу македонската музика и кубанската музика, така да тоа беше основната појдовна точка и сега си живееме со тоа и тоа е. Имаме гледач на линија, би сакала да го вклучиме, дали не чека. Добар ден, повелете во програма сте. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Па добро, јас сум за секоја било каква од светот добра музика. И било кој стил музика, ако е добра, ја сака. Така. Но ево нешто напишав овде на мојово ливче и мислам дека ќе ме разберете. Лето? Нашите предци биле познати и по песната и по орото. Што е тоа што денес така не е? Сакам да кажам, и колку да сме добри со странското, не е тоа. Бидејќи во случајов кубанци не сме. Добро. Бидејќи ние никогаш не можеме да бидеме од кубанците, бидејќи нивните гени ги немаме. Пак, браво и благодарам за нивниот труд, што сака некојата атмосфера од Куба и некој менталитет преку песна да ни пренесат и овде. Но каде еднашка треба сите да се прашаме каде е македонската песна? Добро, ви благодариме. Поздрав за јавувањето. Вака, значи јас веднаш ќе му кажам на нашиот гледач дека ќе го поздравам, му благодарам, значи 100% е во право. Баш од тие причини Тумбао Салса Бенд направи ја спои македонската музика и ја спои кубанската музика. Ние направивме една за нас многу успешна преработка на Фатомори Душманке. На среќата со пари не се купува и на македонско девојче. Значи ние тие три песни македонски ги направивме во еден латино ритам и мислам дека успеавме да им дадеме свежина. Го поздравувам гледачот и многу му е убав примерот каде е македонската музика. За жал македонската музика ние не смеевме изминативе месеци да воопшто не смеевме законски да ја пуштиме. Со закон ни забранија да ја пуштиме во Сред Македонија. Уште нешто ќе ви кажам. Значи гледачот има право. Уште еднаш му благодарам што се јави, заради тоа што на националните телевизии нека не прашува нас.
Ние носиме кубанска атмосфера и ја спојуваме со македонската атмосфера. На националните телевизии се пушта се освен македонска музика. Така да, господине, немојте нас да не прашувате. Прашајте ги тие таму што треба се бават со политика на музиката. Ете тоа. Да, ние еве преку Утринска на Телма се обидуваме и мислам дека успеваме за квалитетната музика да ја поставиме на пиедестал. Надвор од целокупните шундови, турбофолкови или пак останати нешта кои што го окупираа Балканот и останатите медиуми кои вие предно кои нели ги начнавте, споменавте, па да веруваме дека ќе бидеме еден добар пример. Гледај, значи дали мислите дека јас случајно дојдов во Телма телевизија? Значи морам да ви кажам, ви признавам на вас дека не случајно и го одбрав медиумот кај што може нормално како бенд, како загрозен вид да си дојдеме да си кажеме штеднаш му благодарам на гледача што се јави. Не му се секира на тој гледач, одиме со следниот кој што го имаме веќе на линија. Добар ден, повелете во програмата. Дали се слуша? Поздрав. Благодариме. Ало, да. Би сакала да ве поздравам сите со една убава мисла. Значи, музиката нема граници. Јас не се согласувам со претходниот гледач. Секој има право да го изнесе своето мислење. Абсолютно. Но има ли нешто хубаво од музиката, без оглед на тоа каде потекнува? Точно. Да. Дали е битно дали македонецот ќе пее нешто во ритам на Ча-ча-ча. Кумбачеро. На ча-ча-ча, на румба, салса и што и да. Вас ви се допаѓа ли музиката на Пепи Ренчев? Молам? Дали ви се допаѓа музиката на Пепи Ренчев? Многу ми се допаѓа музиката на Пепи. Тумбао, салса, бенд се прекрасни. Јас секогаш играм на нивната музика дома и ми се чини дека нема ништо што повеќе ме расположува. Толку од мене, поздрав, секој добро. Ви благодарам многу. Ете, тоа е тоа со сваќањето на луѓето. Секој си има потреба да си го каже своето мислење. Јас исто се служувам со гледачката дека музиката не смее да има граници. Дека музиката кога излегува, па ако сакате и од македонското, од македонштината, се ќе правиме чисто македонска песна, ворете тоа. Меѓутоа зошто да нема примеси на Куба или што сака, нека е Бразил или Аргентина или што и да. Па и нашата нека ја земат, некаде нека ја... Апсолутно не смета тоа. Нашата ја земаат. Нашата да, во Македонија не си ја знаат. Тука е проблемот. Сега групата Монистра, која е етно бенд и ја негува чистата македонска музика, ќе прави концерт. За концертот нема да дознае гледачот, ако не му кажеме, вака да му ставиме и вакво за да отиде да си ја слушне собствената музика. Не може да дознае заради тоа што на ниеден медиум нема да ја примат Монистра за да кажат дека Монистра ќе прави концерт. Првиот гледач да отиде да си ја слушне неговата изворна собствена музика. Ете тоа е проблемот. А другите проблеми ги тргаме на страна и остануваме со чистата салса да не води и благодариме на гледачката што се јави за убавите зборови. Одлично го работите тоа што го работите, мора да признаеме. Некако пред да го привршиме разговорот, само на кратко, кои се идните планови за 2017 година? Значи вака, јас сакам да кажам нешто за песната Одам на југ. Песната е стара рок песна, направена е од групата Автограм. Драган Денковски, познатиот рокер од Куманово, кој почина пред 2-3 месеци, Шајто, значи тој е басистот на групата Автограм, ја направи песната и нас не побуди, јас ја знам од времето на Автограм, него не побуди Одам на југ не е текстот, чувствувам дека не е направен за да го има на песна, туку е издишан во смисла дека некогаш свиреле во Германија или не знам каде и добиле желба да си дојдат во Македонија. И тој текст баш нас не побуди и ние направивме една, ова е боса нова, малку пак е јужноамеричка, меѓутоа боса нова е повеќе бразилски ритам, пак носи ведрина и како што кажав, значи спотот го направивме со Тумбао Салса бенд, тргнува од Маврово и тоа е минатогодишниот снег го фативме не оваа година и завршува на Амолијани во Јужна Македонија, подрачјето Македонија, на Амолијани, да.
Одлично, ќе го погледнеме токму на наш остров. На наш остров. За крај на денешниот муабет и воедно за крај на нашата денешна емисија. Јас и ти овде некаде да завршуваме. Да, одлична номера. Пепи, фала многу што беше повторно. Благодариме за поканата. Чекаме повторно. Задоволството беше наше.